Од Индија, која како земја е четврти по големина производител на возила во светот, доаѓаат бомбастични вести. Махиндра представи два нови електрични модела. Агресивно провокативни во секој поглед, дуетот кросовери е направен на нова интерно развиена платформа, иако е сосема веројатно некои технологии да водат потекло од Volkswagen, бидејќи двете компании на почетокот на годинава потпишаа договор за соработка. Како и да е, новите модели се толку уникатни што тешко може да се помешаат со некои други. Кој е авторот на нивниот дизајн не се споменува, но добро знаеме дека италијанското студио Пининфарина скоро цела деценија е во сопственост на групата. Значајно е и тоа што со овие два кросовера всушност се најавуваат две нови семејства возила. Она со ознака BE наменето за помладата публика, додека XEV повеќе ќе биде свртено кон луксузот. Бројките веројатно ја покажуваат нивната позиционираност во некоја идна гама, што ќе го дознаеме кога ќе започнат да се појавуваат другите модели. Ќе се нудат две опции за капацитетот на батериите, од 59 и 79 киловат часа и еден електромотор сместен назад со 231 или 286 коњски сили. Имаат исто меѓуосновно растојание од 2775 милиметри, но во должината доста се разликуваат. Помалиот кросовер има 4,4, а поголемиот 4,8 метри. Колку и да изгледаат футуристички, стартот на продажбата на овие модели е планиран веќе за неколку месеци, на почетокот на пролетта. Познати се и цените, пресметано околу 22.300, односно 26.000 долари. Иако е сигурно дека постојат планови за нивниот глобален пласман, тие не се објавени.